Добро утро и повторно и Дунев, а и до вас. Темата денешно, односно во ова второ вклучување на лице место, ќе објасниме поточно за еколошката акција која што се спроведе пред неколку дена на Скопската тврдина Кале, каде што не само наши, туку и странски волонтери присуствуваа во таа акција, при што тие волонтери од странство беа разочарани од самата глитка, од тој отпад кој се наоѓа на калето, но да не должам многу повеќе информации и детали за таа ситуација, ќе ни откриеме од денешен гостин Марко Гапо од Започиста Македонија. Најпровен добро утро и драго ми е што си дел од утринската на тел. Добро утро и фала на поканата. Кога се случи оваа акција точно? Колку волонтери бевте од кај нас, колку од странство, колку отпад собравте? Акцијата ја спроведовме минатиот викенд во недела. И отпад собравме бајаги многу, иако изгледаше дека нема многу бидејќи пролете и обраснато е се, искриено е ѓубрето, ама собравме околу 60-70 кеси, тоа од оние големите 120 литарски. И плюс имаше и доста кабаст отпад што беше фрлен пред влезот на Кален, најдовме свашта гуми, чамец на надувување. Свашта можеш да најдеш, а повеќе бевме пријатно изненадени од бројот на учесници што имавме на акцијата. Значи се собравме околу 31 или 32, мислам. И баш бевме во убав број, затоа можевме толку успешно да спроведеме акцијата. Секоја лоши има и добро. Кажи ми, колку време ви одзема оваа акција? Со оглед на тоа што напомена дека имало огромен број на отпад. Па не се задржавме повеќе од 2 саата. Мислам, кога има толку многу луѓе што работат на тоа, брзо и да работат со муабет, со дружба, лабаво, кога додека да погледнеш, цел куп од 70 кеси сме на собрале. Една од волонтерките од странство не можела да го сокрие тоа разочарување од самата гледка на Скопската тврдина на нашето културно наследство. Како реагираше? Може ли поточно да ни објасниш? Да, имавме една волонтерка од Финска, посебно од таква држава кога ќе дојде некој, најпрво ги шокира ситуацијата тука, бидејќи кај нив е буквално обратно. И да, кога доаѓаат од такви држави не им се верува како може тука насекаде да има фрлено онда ѓубре, фрлено овде ѓубре. Дури некогаш ќе посведочат луѓе како си фрлаат безгрижно. И стварно се шокираат, ама секогаш се желни да помогнат на вакви акции од секаде што доаѓаат луѓе. Често имаме странци на акциите и многу сакаат да помогнат за вакви работи. Суглетно тоа дека честопати спроведувате вакви еколошки акции, може ли да не напоменеш некои други вакви места или може би пак културни наследства кои што, еве, твоја проценка е дека има многу отпад? Па, за културни наследства не знам, ама да ги наречаме природни наследства. Сме правеле акции на водно, на козјак, на матка. Сите такви како што се некои попосетувани места, секаде има знаци од човештвото, односно од несовестни граѓани. И на сите такви места секогаш треба малку грижа да им се пушти, затоа често пати сме организирале акции на овие места. Што е потребно за да се смени општата слика во Скопје? Како да се подигне таа свест кај нашите сограѓани? Потребно е многу. Ваква работа не може преку ноќ да се смени, не ни очекуваме, но чекор по чекор, почнувајќи од образованието, децата од мали нозе треба да стекнуваат еколошки навики и да развиваат еколошка свест, затоа треба да се инвестира во еколошки програми во училиштата. Добра идеја би било сите училишта да организираат своји еколошки акции. Ја мислам дека било кој што учествувал во еколошка акција не би ни помислил да фрли ѓубре на земја. Исто така голем фактор се родителите како пример оставаат за своите деца. А за несовестните граѓани треба да се воведе нешто што се вика комунална полиција, што го нема се уште кај нас. Тоа е иницијатива која врви, е почната пред неколку години, ама заглавена стои во фиока. Односно, тоа би биле редари што на терен би биле присутни
и би казнувале граѓани, би казнувале тие што прекршуваат. И единствено зелен хуман град се имаат активирано да имаат инсистирано да се заврши оваа процедура, ама уште стои тоа заглавено. Уште едно прашање имам за крај, може би ќе сакаш да ни откриеш кои се ваши тековни, па и дни активности, зборувам од за еколошки акции. После оваа на Кале, следната што ни е планирана е кај Борис Трајковски салата. Има таму една мини депонија што планираме да ја опфатиме. Па од ден за ден, како ни доаѓа, наоѓаме нови места, планираме акции, а во меѓувреме и планираме и нови проекти, некои да започнеме, аплицираме за грантови, гледаме што има, некако да се патиме и за поголеми чекори, освен само акции. Се надувам јас кога тоа, ти благодарам за одвоеното време во утре. Фала ви многу.